Македонските села со години се на удар на белата чума. Младите, во потрага по подобар живот, бегаат во градовите, а сѐ почесто и во странство, без намера некогаш да се вратат во родниот крај. Друг проблем е и тоа што оние што сепак остануваат, тешко склучуваат бракови, а уште помалку раѓаат деца. Затоа селата се пустат, вели Драге Ризоски, кој свој наследен имот уште од прадедовците има во село Штавица. Жители има уште 30 души што живеат тука. Другите ида, ода на сабајле, ма навечер си ода Прилеп. Кој расад, кој она. Сада тутун овде, некои се повратија со тутунов. Има четири фамилии што живеат овде. Си држат некои гојда, некои овци си држат. Уште четири фамилии се што живеат овде и тоа е. Деца има во Старолагово ода три, во Прилеп ода две средно и тие се дечина. Млади нема, уште две деца има, уште заженени и тие се по 20 години. Други нема деца. А некогаш во ова село, кое е на самиот влез во прилепскиот дел на Мариово, пулсирал животот со полна пареја, а додека селското училиште, кое сега е руина, вриело од детски џагор. Порано во моето време училиштето го работеше, 80 деца беме и од сабајле и после мручек. Децата настава одржуваа. Имаше двајца професори тогаш. И тука седеа, не си оја, немаше пат, немаше она. И имаше многу тогаш. Сега, та Мариово не можеш млад човек да најдеш, тешко. Сите се иселени, сите се она, тешко. Во Витолиште некако се врти нешто стока ако држи. Инаку другите села овде, Кален, Дујни, некако ќе најдеш. Крушејца има малце, малце нешто, Чаниште нешто има, три-четири куќи и тие таму. Да. Не она. И толку. И толку. Бешиште, Полчиште, Манастир. Бегаат, значи. Ништо нема, начисто веќе очистени се. Над 200 куќи беа тие села, сега начисто нема ништо. Селото Штавица се наоѓа само на 7-8 километри од Прилеп. Меѓутоа, како што ни кажаа и нашите соговорници, и овде белата чума си го зема својот данок. Селото сѐ повеќе се ретчи. Млади има многу малце, а и тие што сакаат да се вратат како викендаши, гледаат што побрзо да го напуштат селото. Инаку, Пелагонискиот регион, заедно со Источниот, во однос на другите региони во земјава, според податоците од Државниот завод за статистика, спаѓа во најзагрозените региони кои во последниве неколку години се опфатени од белата чума. Во Пелагониско, во 2020 година, природниот прираст бил во негатива од -8,7. Во Источниот регион пак бил -7,1, наспроти Полошкиот, каде индексот на природен прираст бил -1,7. Единствено, позитивен тренд на природен прираст од 0,1 во 2020 година имало во Скопскиот регион, а на ниво на Македонија тој изнесувал -3,2 индексни поени.